Ние, Македонците, сме најубавото нешто од Балканот. И треба да сме свесни за тоа. Од тука започна Републиката и сите народи околу нас ги научивме што е тоа република, што е тоа држава на сите граѓани, во која сите слободно и под еднакви услови и права ќе живеат, ќе творат и ќе создаваат свои семејства и поколенија. Додека другите се убиваа помеѓу себе, ние единствени бевме кои се боревме само за слобода и никого не угнетувавме и не убивавме. Не можеме и не смееме да го заборавиме наследството од предците. А тие во аманет ни ја дадоа оваа република за нас Македонците. Секако да ја споделиме со сите останати, но не да дозволиме да бидеме измеќари во сопствената куќа, да бидеме измеќари на качачките или учки банди. Колку да сме питомни, колку да сме кроток народ, не можеме да си дозволиме да избереме и понатаму измеќари на највисоките позиции во земјата. Невозможно е веќе да трпиме вакво наметнато насилство врз нас, етничките Македонци. Затоа, од ова место, кај што сум свој на своето, буквално на нивата во моите прадедовци, ве повикувам, организирано и масовно, да им дадеме одговор не само на окупаторите на македонската земја и вода, туку и на нивните измеќари, дека нивното заврши. Ве повикувам повторно да се кренеме на нов Илинден, да го возобновиме илинденскиот идеал, да ги возобновиме идеалите на Крушевската република, каде што сме свои на своето, да го замениме слоганот „Смрт или слобода“ со „Победа или победа“. И на 8 мај масовно, толку масовно да ги победиме, што никогаш веќе да не се соземат, а ние да ја вратиме Републиката, да ја вратиме Македонија во наши раце. Македонија да биде повторно твоја.